Патникот намерник што ќе се искачи над ридот Свети Еразмо крај Охрид, го чекаат две изненадувања. Првото е глетката кон Охридското езеро, што со својата убавина зашеметува. Со часови одовде може да се гледа езерото и секогаш да се доживува поинаку. Особено бојата од водите на езерото, што се менува минувајќи низ повеќе нијанси од темносина и модра до небесна. Во сончевите залези и квечерени ќе забележи поетот, таа е поинаква отколку во утринските мугри и во зорите. Тврдината и остатоците од киклопските ѕидови се второто изненадување што го очекуваат патникот. Секој посетител ќе остане фасциниран од големината на тие ѕидови, изградени од грамадни камени блокови, толку вешто изделкани и меѓу себе сврзани. Според остатоците, може да се суди дека тоа била силна тврдина со кружен ѕид, кули и порта од јужната страна. А потеклото е најверојатно од еленистичкиот период, како едно од илирските отпоришта. Кај многу археолози се наметнува мислата за постоење на два Лихнидоси, старото име за Охрид. Ѕидиштата на Свети Еразмо имаат таква доминантна положба, што со право може да се претпостави дека е тоа еленистичкиот Лихнидос. А античкиот, на чии темели подоцна се развил сегашниот Охрид, лежи на високиот рид над езерскиот брег и во неговата рамнина. На рамниот простор, под ридот што стрмно се издига крај езерото, во 1974 година, при изградбата на западната магистрала Кичево-Охрид, откриена е монументална ранохристијанска трикорабна базилика. Базиликата е долга 54 и широка 27 метри. Се состои од простран атриум, нартекс, северна и јужна пастофорија, три кораба, ѓаконикон, раскошен презвитериум со крипта, посебно обработен олтарски простор и крстилница. Веднаш над базиликата и западно од неа, откриена е раносредновековна некропола. Врз основа на досега откриените гробови, нивните гробни архитектури, гробните прилози, како и распоредот, со сигурност може да се каже, тврдат археолозите, дека е во прашање некропола на која може да и се следи континуитетот. Подовите на нартексот, северната и јужната пастофорија, како и централниот кораб од базиликата, се покриени со мозаичен ќилим. На него има геометриски, растителни, птичји, рибји и зооморфни животински мотиви. Богатството на мотивите, колоритот, раскошноста на прикажаните геометриски фигури, сето тоа е доволен доказ за високите уметнички вредности на подните мозаици од базиликата. Со години внимателно одбирани по околните реки, природно обоените каменчиња стрпливо се ределе сообразно со замислата на уметникот, за од нив да се изроди мозаична слика со високи уметнички квалитети. Средишниот кораб од базиликата покриен е со раскошен мозаичен ќилим, во кој централниот фриз е поделен на четири реда по 12 медаљони, во кои се прикажани претстави на риби, птици, животни, кантарос со винова лоза и така натаму. Карактеристична појава во претставата на медаљоните е исполнувањето на сиот слободен простор со растителни и геометриски мотиви. При откопувањето на објектот откриени се многу фрагменти од камена пластика, мермерни столбови, капители со растителна орнаментика и пластично прикажани крстови, парапетни и мермерни плочи, сѐ се тоа елементи преку кои сознаваме за богатата и раскошна декорација на овој објект. Овде уметникот не правел мозаик, туку сликал, му дал длабочина, но и како да се плашел од празниот простор. Го исполнил секој слободен дел од медаљоните со геометриски растителни мотиви, давајќи им еден вид трета димензија, перспектива. Интересно е да се спомене дека третманот на прикажаните мозаични мотиви од овој објект, како и колоритноста, се нешто ново во комплексот на досега откриените ранохристијански објекти во Охридскиот базен. Времето незапирно тече. Ова место доживувало расцути, немир и потреси. Епохите како слоеви налегнувале. И секоја од нив оставала по некоја трага. Над нивото, како и на самите подови од базиликата Свети Еразмо, откопана е некропола со гробови од подолг временски период. Во сите нив нема гробни прилози, но интересни се оние во кои ги има. Нив и ви ги прикажуваме. Торквеси, лачни фибули, прстени, гердани од стаклена паста, како и земјени садови. Кога го гледа, човек се восхитува од накитот, од мајсторството на изработката на украсните предмети, што зборуваат за висок животен стандард не само на племенската аристократија, туку и на сталежот на трговците и занаетчиите. Наодите од оваа некропола претставуваат драгоцен материјал за изучување на раното средновековие на овој регион, период сѐ уште недоволно испитан. Македонија, поради својата специфична местоположба, одсекогаш била крстопат на мошне значајни патишта, па оттука и жариште на многу судири, на многу цивилизации и култури. Меѓу другите, тука се крстосувале словенската и византиската култура и се создавале вистински ремек дела, особено во фрескосликарството. Црквичето Свети Еразмо е оддалечено 3 километри од патот што води од Охрид кон Струга. Или веднаш на неколку стотици метри оддесно од патот Вија Игнација. Изградено е во непознато време, на местото каде што според легендата некаде околу третиот век живеел Свети Еразмо и работел како мисионер во овој крај. Фреските пак во капелата, што се делумно оштетени, потекнуваат од 13-тиот век. Во времето кога нашиот телевизиски карван патуваше по најстарата и најзначајна римска сообраќајница на Балканот Вија Игнација, обидувајќи се да изврши нејзино вистинско рекогносцирање на локалитетот Дебој, во непосредна близина на црквата Свети Климент во Охрид, откриено е ново археолошко наоѓалиште. Всушност станува збор за некропола од елинистичко време, од четвртиот и третиот век пред новата ера. Многуте откопани гробови, кои не се од ист временски период, со големиот број дарови, даваат можност да се проучи овој долг временски период. Ги регистрираме по оној редослед како што беа откопувани. Керамични садови, пластично декорисани чаши, балсамари, златен, бронзен и сребрен накит, бронзени садови, копја, бодежи, ножеви и така натаму. На основа типологијата ја одредуваме нивната хронолошка припадност, трети или втори век пред новата ера, вели Маленко. Скалесто, како што се оди по некрополата, некаде во средниот ред, беше откриена ранохристијанска базилика со поден мозаик во два слоја. На височина од околу 10 сантиметри, врз стариот, веројатно дотрајан мозаик, уметникот создал нов, уште поубав. А на него разноразни мотиви. Штрк како барска птица, еленче, кантарос со лози, делфин со полипи и ципи, октопод и така натаму. Ова мозаичново подно сликарство се создавало повеќе од три века во територијата од Источното Римско царство односно од 330-тата година, кога Цариград станува престолнина на Византија, па сѐ до крајот на шестиот или почетокот на седмиот век, односно во епохата пред доселувањето на Словените на Балканскиот полуостров. Обемните ископувања што траеа цело лето открија гробови од различен временски период. Се претпоставува дека најстарите потекнуваат од четвртиот и третиот век пред новата ера. Всушност, нивното потекло е елинистичко. Ќе споменеме само некои од гробните прилози најдени при ископувањата. Најмногу има балсамери, потоа кантароси, ојнохои, чаши, амфорасти стомни и садови, бронзени предмети и така натаму. Во еден гроб очигледно погребен е воин. Доказ за тоа се копјето, мечот, ножот и бодежот најдени тука како гробни прилози. Кај мал број гробови се најдени многу луксузни и скапоцени накитни предмети, како златни ушници, прстени и друго. Голем број од наодите се автохомни, домашни, но исто така има и импортиран, од некаде донесен материјал. А патиштата за носење на овој импортиран материјал биле непосредни. Можноста за добри врски со надворешниот свет е секако еден од главните услови за напредокот на еден град. Вија Игнација, тој најстар и најзначаен римски пат на Балканот, го сврзувал Лихнид со западниот дел на Римското царство. Во северните области на Лихнидската област, сегашното Охридско подрачје, констатирани се траги од елинистички утврдувања. Тоа не биле само племенски тврдини. Тоа биле градчиња и трговски центри. Многубројните елинистички наоди говорат дека областа во Охрид во тоа време била густо населена. Лихнидос, старото име за Охрид, спаѓа меѓу оние малубројни балкански градови како што се Солун, Одеса, кои без прекин постоеле низ цел антички период, што ја надживеле пропаста на античкиот свет и под исто или ново име се одржале до ден денес. Во таквите градови, културата се менувала на иста почва, придружена со пустошења и разрунувања. На урнатините од старите слоеви никнувале нови населби сѐ до денес, што го отежнува, а понекогаш и сосема го оневозможува откривањето и испитувањето на остатоците од минатите времиња. Зар за ова не е поткрепа античкиот театар во Охрид, лоциран во подножјето од источната падина од повисокиот рит на природно потковичестиот простор? Конфигурацијата на теренот е таква што му овозможува заштита од југозападни, западни, северозападни и северни ветрови, со извонредни визури спрема источниот крајбрежен дел на езерото и планината Галичица. И овој театар, што поседува и грчки и римски одлики, ја доживеал судбината на многубројните театри од Римската империја. Тој станал место на готов обработен материјал и простор за градење профани објекти. Но од денешен аспект гледано, извонреден извор за изучување на народите што оставиле белези во материјалната и во духовната култура на овој регион. Единствен сведок на далечното минато, засекогаш останува езерото, неговите сини води и одблесоците од околните планини. И ранохристијанската базилика кај Имарет, со чудесните подовни разнобојни мозаици, со богати геометриски орнаменти, разновидно стилизирано цвеќе и претстави за животни и птици компонирани со ретко чувство за мерка и колорит, е речит сведок за нивото на културното живеење во петтиот и шестиот век од новата ера. Но урнатините на монументалните базилики што се обидовме да ви ги прикажеме во денешнава емисија, сведочат и за последниот блесок и пропаста на градот Лихнидос, градот Охрид. Во времето на доцното Римско царство, од четвртиот до шестиот век од новата ера, вековните граници се пробиени од варварите. Тие длабоко навлегуваат во внатрешноста и ги уриваат населените места што се наоѓаат на сообраќајниците. А Охрид е една од главните станици на магистралата Вија Игнација. Каква судбина! И како тоа што обично бидува при градењето на стамбена зграда во равничарскиот дел на Охрид, пронајдени се на едно место две статуетки и фрагменти од останати статуи. Најверојатно во прашање се остатоци од светилиште на Изида, врвна божица на Стариот Египет, ќерка на Геба и Нуте, земјата и небото. Таа е олицетворение на земјината сила и истовремено божица на месецот. Најголемо внимание меѓу новооткриените охридски статуи привлекува првата статуета, која се одделува не само по материјалот од која е изработен, туку и по начинот на прикажувањето на нејзината облека, ни раскажува археологот Владо Малеко, за да продолжи дека охридската Изида потекнува од кругот на Александриската уметничка школа и дека може да се датира уште од времето на раниот елинизам, тоест трети век пред новата ера. Од ист временски период потекнуваат и златните ушници со негроидни глави, прстенот со гравирано лале и монетата на Александар Први, сите откопани од локалитетот Стара Чаршија во Охрид. Станицата Лихни на Вија Игнација била оддалечена неколку километри од градот и се наоѓала во селото Лакочереј. Во ова село се наоѓаме и ние. Во дворот сме кај Петре Размоски. Не е собирач на старини, но за овие два земјени сада, што ни ги покажува, а ги открил при копањето темели во околината на селото, верува дека се со голема старинска вредност. А и можеби се. Лакочереј, како попатна станица на Вија Игнација, забележана е на повеќе стари карти. Го поканивме Петре Размоски да не придружува на патот што води преку Вапила, Расино, Опеинца и Прентов мост до селото Завој, сместено во пазувите на планината Петрино. Тоа е и трасата на римскиот пат Вија Игнација, овде во равничарскиот дел на Охридската котлина. Првите пишани информации за патиштата во Македонија потекнуваат од Тукитид, хроничарот од тоа време. Според него, македонскиот владетел Архелај од 418-тата до 399-тата година пред новата ера изградил голем број тврдини и ги пресекол првите патишта во Македонија. Подоцна, старовековната Римска империја, создадена со војничка сила и административна управа, морала да гради патишта по кои одржувала економски и политички врски во својата земја. Затоа мрежата од патишта што ја крстосувале Римската империја била мошне густа. А затоа морало да бидат и добро градени и уште подобро чувани. Го минавме селото Ливоишта. Минуваме и низ Вапила, село со 5-16 куќи. Она што ни остава впечаток е ерозивниот терен и сувата селска река, која кога надојдува носи се пред себе, како што ни рекоа селаните. Лето е. Не можевме да ја потврдиме со снимка надојдената река, но затоа регистрираме летен кадар. Асфалтниот пат, што ги поврзува Охрид и Ресен кај Прентов мост, да постоел во тоа време, би го пресечувала магистралата Вија Игнација. Сега, токму на тоа место го регистрираме споменикот од Илинденското востание на кој пишува: Илинден, 1903 година. Јуначката борба на Рашанец, на востаниците од Охридско, со многуилјадниот турски аскер и башибузук го овековечи споменот на овој ден. Група шумари е изненадена од нашето присуство. Се распрашуваат за целта на нашата посета и, откако им објаснивме кои сме и каде патуваме, се понудуваат за помош. Тане Видановски ни го покажува патот што води кон селата Рашанец и Куратица, најпознати од Илинденското востание. Таму горе, вели тој, во кањонот Грмешница се наоѓа Маркова пештера. Во неа селаните од Рашанец за време на Илинденското востание, гонети од турскиот аскер и башибузук, правеле збегови. Петрино е продолжение на планинскиот масив од Галичица, што ја одделува Охриската од Преспанската котлина. Низ оваа планина минувала Вија Игнација. Се знае дека сите римски патишта минувале низ места што им овозможувале прегледност и добар видик. Патот кон селото Завој ги исполнува основните барања и не гледаме причина за можноста тој да не е вистинската траса на римската магистрала. Селото Завој со околу 200 жители живее свој живот. Иако е во непосредна близина со Охрид, како да се бори да ги зачува карактеристиките на старото македонско село. Чудно, но овде многу бавно навлегуваат придобивките на современата цивилизација. А и можеби подобро. Впрочем, уверете се. Над селото, токму на патот, на една височинка од која се откриваат најубавите видици од планината, скромниот споменик од Народноослободителната војна ни го привлекува вниманието. Борците Стојановиќ, Митрески, Вељановски, Ангелоски и Костески на 4 април 1944 година во борбата со бугарските фашисти ги дадоа животите за поубавото утре. Се поклонуваме пред споменикот и го продолжуваме патот кон селото Петрино на истоимената планина. Таму, горе е тоа.